разузнавачките служби, Грција и така натаму. Меѓутоа има еден парадокс во кој реакцијата на премиерот слуша ехо. Ако се Грците за тоа, нели, што значи имаат непријателски однос кон власта. Гестот, чекате еден момент, гестот на Груевски, во кој му врти на Ципрас, освен честитката, и му вика: „Добар ден, па ајде да разговараме.“ Не знам дали разговарале за името. Е државнички чин. Меѓутоа, како тоа кореспондира со Ципрас и со една непријателска Грција, во која ни мести тука државен удар? А чекајте малку, што мислите вие, дека Грција е пријател на Македонија? Не викам. Дека така, не, не, извинете. Вие мислите дека Грција не е крвник на Македонија од политичка перспектива, што не држи надвор од НАТО и од ЕУ, што ни го уништува идентитетот, што не ни го признава името, што ни го смени на сила знамето? Што сакате да ви кажам? Нешто ново за Грција? Има ли Грција нов став со Ципрас и новата влада на Ципрас, со екстремната десница? Нема нов став. Меѓутоа, нашиот премиер има државничка обврска да почне разговори. И тоа е едно сосема поинакво ниво. Знаете што, меѓународната политика